Кадилак по втор пат го представи најскапиот модел во историјата. Првиот пат тоа беше по повод 120 годишнината од компанијата, кога Селестик беше покажан само како ќе изгледа. Презентацијата сега беше малку потемелна и, меѓу другото, дознавме дека ќе чини преку 300.000 долари. За таа сума зелени банкноти ќе се добие 5,5 метри долга лимузина во некоја од преку 200-те бои кои ќе бидат на располагање. Ќе биде задвижувана од два електромотора со вкупно 600 коњски сили кои ќе се распределуваат на сите четири тркала. Забрзувањето до американските 60 милји на час ќе трае 3,8 секунди, а ако се вози пристојно, батериите од 111 киловат часа ќе траат 480 километри. Гордите сопственици на идниот знаменосец на General Motors ќе можат да ги полнат со максимални 200 киловати, трошејќи десетина минути за струја доволна за некои 130 километри. Производството ќе биде ограничено на само неколку стотина единици годишно, кои рачно ќе се склопуваат. Сето ова е смислено за наново да се изгради разнишаниот имидж на Кадилак, што нималку не е ефтино или едноставно. Во тоа сигурно ќе помогне фантастичниот дизајн кој го издвојува од сѐ што досега сме виделе. Дотолку што се споменува дека ваквиот стил ќе стане заштитен знак на марката и ќе го гледаме кај сите нејзини идни модели. Тоа не може да се каже за внатрешноста, во која гломазниот 55-инчен монитор се простира по целата широчина. Почетокот на производството е закажан за крајот на 2023 година.